Започна реконструкцијата на запоставените спортски терени во населбата 8 ноември. Увид во работите изврши градоначалникот Иван Јорданов. Самата обнова ќе се врши во две фази. Одлучивме во прва фаза да се извојат повеќе од 1,5 милиони денари за реконструкција на постоечките терени кои што морам да напоменам дека досега беа неупотребливи. Се поставува вештачка трева на терен за мал фудбал. Во следните денови ќе се поставува и тартан подлога на кошаркарското и одбојкарското игралиште. Целосно ќе се осветли овој дел и ќе биде во функција и на учениците од основното училиште Тошо Арсов, но и на дечињата и младите од населбата 8 ноември за рекреирање и спортување. Што е предвидено во втората фаза? Втората фаза од уредувањето на овој простор, кој што се наоѓа во населбата 8 ноември, е изградба на сообраќаен едукативен парк за млади, кој што во втора фаза ќе биде изграден. Дополнително ќе се изведат некаде околу 2 милиони денари за изградба на овој сообраќаен едукативен парк. Следна на список за реконструкција на вакви терени е на селбата Автокоманда. Селбата Автокоманда, веднаш до пинг-понг салата, исто така еден парк, еден простор кој што, како што е направен пред десетина години, досега не е одржуван. Овде исто така ќе се направи реконструкција на спортските терени, за да истите добијат соодветна специализирана подлога, соодветно осветлување и да користат за сите оние кои што ги користат овие детски површини, реквизити, спортски терени и слично. Освен терените на рекреативната патека е поставена вештачка карпа. Ова вештачка карпа ќе служи пред се за најмладите. Таа е веќе поставена, но специализираната подлога деновиве очекувам да биде поставена за да практично се стави веќе во функција. Така да одредени позиции кои што се предвидени согласно динамиката која што е предвидена, очекувам ова лето да бидат завршени.